Македонската историја увековечила многу револуционери кои целосно ги посветиле животите за слободата на Македонија. Тоа се ликови кои се карактеризираат со храброст, истраеност, посветеност на идеалот за создавање на македонска држава, аскетизам и саможртва, која многу малку или воопшто не може да се најде кај некој друг народ. Трагичната македонска историја го вајала македонскиот револуционер со сите негови карактерни црти кои се белег само за македонското поднебие и само за Македонија. Во галеријата на тие непокорни синови на Македонија е и костурскиот војвода Васил Чакаларов. Чакаларов во неговиот 39 годишен животен пат поминал низ многу премрежја кои се надвиснале над македонската земја, но секогаш во себе ја носел истата верба уште од првиот момент кога стапил во редовите на македонската револуционерна организација, да ја види слободна македонската земја. Васил Чакаларов си создаде име и авторитет во Костурско и во цела Македонија. Име кое до крајот на животот не било извалкано со ниту една данка. За македонците во Егејска Македонија бил непомирлив борец против турската власт и грчките андарти и синоним на непокорот. За властите во Тина, страшниот Чакаларов, гркоубиец, крвожеден комитаджија. Неговата храброст создаде легенда за него. Легенда која прераскажуваа со воскит и гордост македонците, а со трепет и стравопочит грчките андарти, шпиони и турскиот аскер. Васил Чакаларов потекнува од семејството на Христо и Екатерина Чакаларови од селото Смрдеш, Костурско. Неговата мајка Екатерина потекнувала од селото Кономлади и била забележена во спомените на некои од современиците дека била жена со многу цврст карактер, многу свесна жена, дури и се кажува дека Васил ги носел гените на неговата мајка и како карактер, но и како лик. Васил Чакаларов бил роден во 1874 година. Тој првим бил запишан во грчко основно училиште, каде одлично го научил грчкиот јазик. Но на негово барање татко му го преместил потоа во екзархиско училиште. Завршил четврти клас основно образование и за несреќа, нели, немал можност да го продолжи своето формално образование во континуитет. Напоредно с училиштето, младиот Васил го изучувал личевларскиот занает со неговиот татко и за време на летниот распуст одел во Грција. Во 1894 година, по афера и спротивставувањето на една грчка учителка, која била поборник на грчката пропаганда во Костурско, бил затворен во затворот во градот Корча, Албанија. По известно време успеал да побегне од корчанскиот затвор и заедно со уште неколку мина затвореници се сокрил во планинските предели на Корештата, Костурско. Поради опасноста од денноноќните потери, Чакаларов и неговите другари пребегнале во пределот на креграничните албански планини. По ова, Васил Чакаларов побегнал во Бугарија. Во услови на емигрантски живот во Бугарија, Чакаларов се зафатил со изучување на неколку занаети – чевларство, дзидарство и каменорезбарство. За време на престојот во Софија, Бугарија, Васил Чакаларов бил председател на Костурското братство. Во тие години започнале и првите негови активности во организираното македонско национално слободително и револуционерно движење. Станал член на Врховниот македонски комитет ВМК, каде ги остварил првите контакти со видни македонски дејци и револуционери. Со членувањето во ВМК, Васил Чакаларов се запознал со Борис Сарафов и од тогаш започнало нивното пријателство и заедничка борба за ослободување на Македонија. Неговото зачленување во Македонската револуционерна организација МРО било тесно поврзано со мисијата за набавка на оружје за потребите на организацијата во Костурска. Костурската околија представува гранична линија. Гранична линија од кој аспект? Таа представува најјужна територија во која што живеело македонското население. Под Нејзе, јужно од Нејзе, веќе околиите биле населени со претежно грчко население,
грцизирано, па е дори влашко и албанско население. Од тука може да се види јасно програмата Македонската револуционерна организација, бидејќи јасно ги тангирала териториите кој што имало за цел да ги организира. Значи, јужно оваа зона не ни се обидела да формира организација. Значи, од друга страна, Костурската околја е последна територија до каде што делувала внатрешната Македонска револуционерна организација. И со самото омасовување на внатрешната Македонска револуционерна организација и стратегијата за вооружено востание, значи необходно било вооружување на самото население, но и на четите на организацијата. Нормално е дека каналите за вооружување од една страна иделе преку Кнежеството Бугарија, но за овие југозападни делови од Македонија, пред се за Битолскиот револуционерен округ, многу значено било да се создаде канал за вооружување од Грчкото кралство. Затоа тука и првата значена улога на Васил Чакаларов, заради таа причина тој доаѓа и први во Грција, а потоа и во Македонија 1901 година. Оружјето требало да се пренесе преку организационите канали од Грција. Во тие моменти се покажале организаторските способности на Чакаларов. Васил Чакаларов е окарактеризиран од неговите современици кои што оставиле спомени како човек со цврст карактер, со силна воља, самолјубив и тактичен. А значи сите тие особини го правеле да може да се снаоѓа во сите непредвидени и предвидени ситуации. За карактерните особини на Чакаларов, во своите спомени, македонскиот револуционер Ѓорги Поп Христов вели: Во тоа време, во месец декември, од Бугарија дојде Васил Чакаларов за да организира канал за пренесување на пушки од Грција. Тој дојде токму навреме, зашто помогна многу за да се закрепне положбата во Костурско. Како за Костурско, така и за другите места имаше голема потреба од интелигентни војводи, зашто простите и неподготвените често создаваа афери. Револуционерната организација во Костурско, можеме да кажеме дека формирана уште меѓу првите во Македонија, односно во 1895 година, се првите јадра на Македонската револуционерна организација, но се до крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот, се тоа е стихино, без некоја поголема динамика во организирањето на населението. Има подредени јадра во одредени села од Костурската околија, но систематското организирање на населението започнало веќе почетокот на 20-тиот век, а од тука круцијално значење ќе има и доаѓањето на самиот Васил Чакаларов во Македонија. Набрзо Чакаларов со неговата организаторска способност и решителност успел да го претвори Костурско во еден од најдобро организираните и вооружени реони на МРО во Македонија под турска власт. По известно време, поради ваквата негова револуционерна активност, тој бил доста баран од страна и на грчката и на турската власт. Биле распишувани потерници за да биде жив или мртов фатен Васил Чакаларов. Грчката власт во него добила еден страшен непријател, борец против елинизмот и против грцизмот. Раководството на МРО Костурско го сметало како важна територија и затоа во 1901 година ги испратило и револуционерите Панде Кљашев и Лазар Москов, кои заедно со Васил Чакаларов станале символ на македонската револуционерна борба и непокор во овој дел од етнографската територија на Македонија. Поради големиот број афери што се должеле на шпионската активност на некои гркомани во Костурско, организацијата решила да му е довери акцијата за нивна ликвидација токму на Чакаларов. Во 1901 година, Чакаларов го ликвидирал гркоманскиот шпион Цеман од селото Дамбени, пошто во наредниот период се зацврстила мрежата на МРО во овој крај на Македонија. Биле ликвидирани голем број на непријатели на организацијата, кои што биле нејзини членови, но од различни причини и мотиви почнале да соработуваат со отоманската власт или пак со грчката пропаганда. Особено била значајна борбата што ја водел против одметнатиот Коте Христов од Рулја, до вчерашен
Соборец и војвода во ВМРО, но потоа човек кој што преминал на страна на грчката вооружена пропаганда. Тој започнал борба и против грчката пропаганда, која по пат на оружје во Костурско ја ширел одметнатиот војвода од организацијата Коте Христоф од Рулја. Чакаларов учествувал во ликвидациите и на повеќе други гркомански шпиони во Костурско, со што значително го подигнал угледот на МРО кај македонците во овој дел од Егејска Македонија. Неуморлив теренец, можеме едноставно да кажеме, каде што се движи од село во село, учествува во формирањето на тие селски комитети, во агитацијата, исто така учествува во формирањето на првите чети во Костурско. Тоа е едно од најзначајните аспекти од делувањето на Васил Чакаларов во овој период. Значи, неговите организационни способности биле на многу високо ниво, односно на многу пластичен начин, можеме да кажеме, им ја представувал состојбата не само во Македонија, туку во самата Османска империја, го потикнувал народот на саморазмислување. При обиколката со неговата чета за вршење ревизија, Гоце Делчев во 1901 година утврдил и констатирал дека Костурско е еден од најдобро вооружените реони на организацијата, и тоа по заслуга на Васил Чакаларов. Костурско станало синоним на македонскиот отпор против турската власт и грчката андарска пропаганда. Грчката влада во Атина го посочила Васил Чакаларов како најголем непријател на грцизмот во Егејска Македонија. Летото 1902 година кулминирала борбата на Чакаларов со Коте од Рулја, при што костурскиот револуционер бил цврсто решен целосно да ја уништи грчката андарска чета. На неколку пати четата на Чакаларов му подготвувала заседи на Коте, но тој успешно се извлекувал. Во средината на летото, Котевата чета била во чекор следена од четата на Чакаларов. По неколкудневно следење, на 19 август, четата на Коте била заобиколена од Чакаларов и соборците во шумата на целото Оштима, Костурско. Борбата траела цел ден. Биле убиени неколку соборци на Коте, дел биле заробени, но одметнатиот Коте и овој пат успеал да побегне од казната на организацијата. Чакаларов подготвувал нова акција за ликвидација на Коте, но во тоа бил спречено доаѓањето на еден врховистички војвода кој во Костурско се обидувал да крене во станије, полковник Анастас Јанков. При крајот на август 1902 година, со голема чета од Бугарија во Македонија, навлегува полковникот Анастас Јанков, кој е роден во Загоричани, Костурско. Тој треба да направи синхронизирано во станије, како што се спремало веќе во североисточниот дел од Македонија, односно познатото така наречено Горно-Джумајско во станије. Исто така треба да предизвика он и тука во Костурско, во Ленинско, но со силни залагања на Костурскиот комитет, преце на Васил Чакаларов и Пандов Кљашев, таков обид за востање е спречен. Во еден момент, конфликтот на Чакаларов со полковникот Јанков отишол дотаму што можел да предизвика крвопролевање. Чакаларов му се обратил со зборовите. Нема да те убиеме, но нема да дозволиме да правиш неред овде, да си играш востање. Слободата ние сами ќе се извојуваме, не ја сакаме од тебе. Немој да мислиш дека ќе го оставиме народот да тргне по тебе и да изгори. Затоа е настанал еден вид конфузија во самото население, при што настанала агитација од страна на револуционерната организација, контра агитација од страна на Јанков, при што Јанков во еден период дури се поврзува и со самата грчка пропаганда. Дури во разговорите помеѓу Коте и Анастас Јанков во еден документ е посочен дека самиот Јанков предложил да се убие Чакаларов, дека најголемата опасност за костурската околија бил самиот Васил Чакаларов. Грчката влада веќе го имала поставено за водач на грчката пропаганда во Егејска Македонија, костурскиот владика Германос Каравангелис, кој имал организирано цела мрежа на гркомански шпиони и андарти кои требало да се борат против четите на МРО во Костурско и Леринско. Тој систематски се зафаќа со организирање на еден вид така наречена грчка организација. Спротивно на натрешната македонска револуционерна организација, он формира еден вид организација. Не можеме да речеме дека организација во прав смисла на зборот, но местни јадра од свој предсе платеници, луѓе што ги врбува на платеничка основа, ги подкупува со лири, со финансиски средства.
започнала вистинска војна на грчките андарски чети и четите на организацијата предводени од Чакаларов. Грчкиот владика во 1902 година подготвувал добро испланирано убиство врз Чакаларов. Фебруари 1902 година Чакаларов оди по втор пат во Атина, во Грција, да го повторно околу да го организира каналот за вооружување, при што Каравангелис подмолно се обидува да го убие во сред Атина. Например, при една набавка на оружје бил доста провоциран од гркот кој што им продавал оружје, на сметка на, нели, на револуционерното движење, и Чакаларов успеал да ја совлада својата бунтовна природа, да остане воздржан и да не бидат откриени, значи успешно да ја завршат оваа акција за набавка на оружје. Васил Чакаларов во својот дневник ја потврдил истата случка и обидот за ликвидација што врз него го планирал Каравангелис преку неговиот роднина и попот Илија. Тие, откако биле фатени пред да бидат екзекутирани, му признале дека владиката давал големи парични средства за негова ликвидација. Од ова може да се заклучи дека и централната грчка власт во Атина стоела за добидите за ликвидација на Чакаларов и за цврстување на грчкото влијание во Костурско и Леринско. Во 1902, а особено во 1903 година, Васил Чакаларов и другите костурски раководители на организацијата започнале подготовки за кревање на илинденското востание во овој реон. И покрај големиот степен на конспиративност, турската власт пречувствувала дека се подготвува востание и затоа зачестиле вооружени судири помеѓу војската и четите на организацијата. Во март 1903 година, четата на Васил Чакаларов и четата на Борис Анафов се судриле со турската војска во близина на селото Смрдеш Костурско. На 31 мај 1903 година, кај местноста Локвата и Винјари, во близина на селото Дмбен и Костурско, здружените чети предводени од Чакаларов се судриле со турската војска. Четите предводени од војводата Чакаларов броеле околу 70 души и ја прифатиле отворено борбата со неколку илјадната турска војска. Во битката која траела во текот на целиот ден, смртно бил ранет брат му на Васил Чакаларов, Георги, а били убиени и војводата Дичо Андонов, како и десетина четници. Ноќта, здружените комитски чети ја пробиле турската обсада, оставајќи 14 загинати, додека Аскерот имал даден околу 100 жртви. Георги загинал во битката кај Локвата и Винјари на 31 мај 1903 година, и тоа е една многу потресна приказна, значи тој бил тешко ранет и свесен дека нема да преживее, дека ќе го убијат, значи, противниците, го молел својот соборец Стерио Стериовски да го убие. И тоа му било негова последна желба и Стерио не можел да го одбие. Оваа предилинденска битка ја овековечил македонскиот револуционер Лазар Поптрајков во поемата «Локвата и Винјари». Нестаната уште од ноќните сништа, јуначката чета во раните зори, пред сонце да пекне, рој куршуми пиштат и пукот ги стресе високите гори. Се истури грмеш од стражите предни и купишта турци попаѓаа тука. Се прсна сите, исплашени, бедни, штом ура се зачу, штом четата спука. И наскоро оган се отвори, вджашен. Од едната страна комитите смели, бесстрашните чеда во животот страшен. Од другата страна турци на булуци цели. Удирајте право да не мине никој од овие наши насилници клети. И целата чета го подзеде викот, пред тешката сила без уплав да сети. За одмазда жедна сплотената чета со куршуми бие, со зборови гласи, тиранството долу, со слобода света македонска земја прославена да си. Еј, јуначка, луда, крв, црвена, руина, ти нели се жалиш што вака се сипеш по ледини рицки, по тревата бујна, и што ли до ваков те доведе кипеш? Од единствен куршум што бездушно лета, по воздушни патија и смрт носи студна, о крв бујна, в жилишто клокотиш сета, се смрзнуваш веднаш во минута судна. И надежи, и чудесни сништа, мечтајање колку и возбуда сладка, безмилосно тогаш со крвта се ништат, за никогаш веќе да не најдат вратка.
Пронижена, ете младешката снага ја урива долу кур шумена гроза, но дивно, без трепет, без очај, без тага, си избира јунак мртовечка поза. Васил Чакаларов учествувал и како делегат на Смилевскиот конгрес на МРО за Битолскиот револуционерен округ, каде бил еден од најголемите поборници за кревање на востание и барал уште истиот месец да се прогласи востанието. Тоа можеме да го анализираме од два аспекти. Од една страна, костурската околија во овој период веќе била во еден вид предвостаничка состојба. Бидејќи веќе имаме создаден голем број на вооружени чети кои биле многу тешко можеле да се скријат од турските потери. Од друга страна, по заминувањето на Анастасијанков, ситуацијата во Костурско во многу голема мерка се влошила. Турската османлиската власт во поголемите села во Костурската околија поставила свој гарнизон, значи било отежнато делувањето на самата организација, движењето, агитацијата. По избувнувањето на Илинденското востание на 2 август 1903 година, Костурскиот револуционерен реон под водството на Васил Чакаларов масовно востанал и започнал вооружена борба против турската власт. За време на Илинденското востание, четите предводени од Чакаларов, од Пандо Кляшев, од Митре Влаот и други костурски војводи успеале да ослободат две помали градчиња во Егејска Македонија. Тоа се градчињата Невеска и Клисура. Во овие населени места била воспоставена револуционерна власт и биле слободни се до крајот на септември 1903 година. За борбите и за земањето на градчето Невеска, Васил Чакаларов во својот дневник, меѓу другото, раскажува. Од сите страни се истураа залпови со ура, од сите страни се настапуваше јуначки. Турците не задоцнија да ги напуштат позициите и да бегаат внимателно. Многумина не стигнаа да ги земат пушките и избегаа без пушки. Тие што беа влегле во касарната, кога се наближивме и дадовме неколку залпови, почнаа да бегаат од касарната. Касарната веќе остана во наши раце и на наше располагање се најдоа многу нешта, придобивки и јалишта, но немаше на што да ги натовариме. Настанала пресвртница, можеме да кажеме, во Костурско, како и во целиот тој битолски округ, револуционерен округ со Илинденското востание, односно по стационирањето на огромни османлиски воени сили. Во Костурско дневниот број се движи дури до 20.000. Јасно станало каква ќе била судбината на Илинденското востание. Тука треба се нагласи дека кога започнала османлиската офанзива против останиците во Костурската околија, направена одлична стратегија од страна на османлиската војска, односно започнало со масовно палење и уништување на македонските села. Односно, османлиските војсководци знаеле дека главната база на востаниците биле селата, македонските села. Значи, со уништувањето на базата, со теророт врз населението, се губела базата на востаниците. При што најќија големината на османлиската војска и дека би било лудо се едноставно да се судри со такава вооружена војска, било од реонското раководство, горското началство на Костурското востанички штаб, било одлучено да еден известен период да се повлечат четите од Костурско. По прекратувањето на востаничките акции и расформирањето на поголемиот дел од четите на организацијата, Васил Чакаларов, заедно со сестра му, Пандо Кляшев и Лазар Киселинчев, преоблечени во влашки народни носи, ја преминале грчко-турската граница и преку пристаништето Арта со брод заминале за Риека. Во бродот се наоѓал и еден грк кој патувал за Белград и при ова патување, нели, разговарале меѓу себе. Гркот начнал муабет на темата Чакаларов, бидејќи Чакаларов бил доста познат и во пошироката јавност во Грција заради објавувањето на прилози во грчките вестници.
затоа што он бил еден од немилосрдните борци против грчката пропаганда и грчките чети организирани од истата таа пропаганда. Карактеризирањето на Чакаларов од страна на Гркот било како джелат, како звер, како најголем непријател на елинизмот. И откако сето тоа го слушале, значи, нашите револуционери, Киселинчев со еден драматичен тон, значи, му дал дознаење на Гркот дека па добро, еве, Чакаларов е тука меѓу нас. И тоа веднаш ја превртело атмосферата во една по-благопријатна атмосфера, бидејќи Гркот од авторитетната појава на Чакаларов на некој начин ја видел и опасноста, значи, во овој момент. Подисплашен, Гркот поразговарал со Чакаларов и забележал дека тој одлично го знае грчкиот јазик, поради што констатирал пред него дека никој не можел да се посомнева дека тој не е од грчка националност. На таквата констатација, Васил Чакаларов му одговорил студено со зборовите. Ако знам дека тука тече една капка грчка крв, јас сега би се отсекол целата рака и би ја фрлил во Јадранското море. Известно време Чакаларов престојувал во Бугарија, а во 1904 година заминал на лечење во Женева, Швајцарија. Во постилинденскиот период, Васил Чакаларов повторно се обидел да се активира во револуционерните борби за ослободување на Македонија. Но набргу, Чакаларов повторно се вратил на мирното живење и заминал во Софија. При што еден период, можеме да кажеме, од неговиот живот по илинденското да стане еден мирен период, така да го наречеме, мирен период на неговиот живот, каде што за време до младотурската револуција тој повторно не стапнува на тлото на костурската околја, особено не учествува во судирите на со грчките андарти кои во период 904-908 масовно навлегуваат од грчката држава во Македонија, како што знаеме во тој период се случуваат и најголемите злосврства од страна на грчките воени, паравоени формации во Македонија, односно како, например, Зеленичката крвава свадба 1904 година, нападот на селото Загоричани и десетици други вакви слични судири. Значи, Чакаларов тука не учествува во овие судири, но што е карактеристично е тоа што во сите мемуари на грчките андарти, дневници, па дури извешти, официални извештаи на битолскиот конзулат или на костурскиот митрополит Каравангелис, се спомнува името на Чакаларов. Тоа од друга страна не укажува колкаво било неговото влијање во Костурско во предходниот период. Во 1906 година, Христо Силјанов се сретнал со Васил Чакаларов во еден магазин за исхрана во Софија, каде тој работел како чиновник. Чакаларов изразил желба пред неговиот долгогодишен другар дека сака да го продолжи своето прекинато образование и да заврши гимназиска матура, а потоа да се запише на факултет. Карактеристично за него е и неговата амбициозност. Тој не можел да се помири заради недозавршеното образование и како дзидарски работник во еден мал период во Шумен работел како дзидарски работник, значи во исто време посетувал и вечерно училиште, гимназиско училиште. Потоа од Христо Силјанов е забележено во 1906 година дека тој се интересирал во Софија за да може да земе и матурска диплома. Значи, во слободното време, толку колку што го имал, учел и француски. Но неговото образование било на тој степен на кој што останало и не му овозможувало, значи, да се занимава со високите цели, со широкиот контекст на револуцијата. Бил доста практичен во одредувањето на конкретните позитивни цели во својата борба. Во тој временски период, според керка му, заедно со некој пријател од Костурско, отворил и магазин за исхрана, во кој се собирале сите негови поранешни соборци и пријатели од времето на четничките денови во Македонија. Во 1908 година, Васил Чакаларов взел учество на Ќустендилскиот конгрес на ВМРО и се приклонил кон конзервативната струја во македонското револуционерно движење.
На Конгресот бил еден од најгласните и најупорните поборци за продолжување на вооружената борба за ослободување на Македонија и неговите дискусии биле насочени кон тоа. Атентаторски акции на прво место, четнички на второ и на трето организирање на весници, атентати затоа што само со тоа ќе ја заинтересираме Европа, првенствено против европските интереси, само против власта пак не би ја заинтересирале, со предвидување на резултатите. Жртвите нема зошто да не плашат. Исто така е невистинито тврдењето дека тоа би било последниот куршум. Така се мислеше и пред востанието, но тоа помине и пак постоиме. Сосема без жртви, ништо не може да се добие. Рековме, слобода или смрт? Четничката дејност е необходна, особено таму каде што напаѓаат пропагандите. Немало да биде хумано, ама имали некој да е хуман кон нас? Секој ги заштитува своите интереси, но и ние треба да ги чуваме своите интереси. Планинскиот живот е пеколен, браќа. И борба да водиш со тиранот тешко. Но блазе му, кој што без зазор се враќа, до крајот да води сражение жешко. Па држи се чето со последни сили, ти одбор си чето од народов мачен, и крвта што тече во твоите жили за слобода даја и за живот зрачен. Во животот робски, во страшниот пекол, не. Никогаш нема никој да не врати. А работа чесна го сакаме веков, и имињата славни почит да ги знати. Во Македонија ќе се врати 1908 година по младотурската револуција. Ќе замине во Апоскеп, каде што ќе се поклони во чест на загинатите борци од предходниот период. И тоа што е многу интересно за научната јавност, меѓутоа и за обичниот човек, е неговото делување во времето на Балканските војни. Пред почетокот на Првата Балканска војна, Васил Чакаларов повторно се вклучил во револуционерната дејност, со надеж дека предстојната војна конечно ќе донесе слобода на Македонија. Заедно со војводите Иван Попов и Христо Силјанов, со чета заминал за Костурско, каде се борел заедно со довчерашните непријатели, грчката војска и андарти, против регуларната турска војска. Чакаларов заедно со Иван Попов и со Силјанов формираат една поголема четничка групација и заминуваат во Македонија, во југозападниот дел на етничка и географска Македонија, каде што делуваат против османлиските воени сили и во текот на Првата Балканска војна соработуваат со грчката армија. Значи, им помагаат на грците во борбата против османлиските воени сили. Во Првата Балканска војна со неколку локални војводи од Навмро во Костурско се вратил назад во својот роден крај и неколку дена пред да пристигне грчката војска успеал да ослободи повеќе населени места каде што востановил привремена управа, што значи дека слободарскиот идеал се длабоко имал пуштено корени во Костурско. Затоа бил свесен и Чакаларов. Селаните кога го здогледале и кога го виделе неговото присуство во Костурско, повторно се охрабриле, мислејќи дека слободата на Македонија е многу близу. По битката, македонските четници и грчките андарти, дотогаш стари непријатели, се прегрнувале во знак на заедничката победа на турскиот аскер. Според сеќавањата на Христо Силјанов, грчките војници најголема стравопочит покажувале кон Чакаларов. Со стекнатата репутација на крвник, на гркомрзец и на комитанџија во самата Грција, Чакаларов со љубопитство го гледаа сите. Грчките офицери, кога се запознаваше со нив, реагираа изненадено, а еден коректен полковник не можеше да не го спомене минатото. Ве сметавме за голем непријател, времињата како што гледате имаат среќен пресврт, па денес ова се сретнуваме како сојузници. Треба да се каже дека грчката армија објективно постигна најмалку воени победи во Првата Балканска војна, кога би се споредила со тоа што го направила Српската војска или особено Бугарската војска, која ги однесе и најголимите и најзначајните победи.
Чакаларов со своите соборци во Косторско на почетокот наишол на расколебан дух кај македонците и страв кој се должел на годините поминати во репресии, убиства кои турската власт ги презела во постилинденскиот период. Во таква ситуација Чакаларов и соборците го нашли неговото родно место, Смрдеш, каде селаните на почетокот дури не сакале да ги пречекаат во селото, но подоцна откако бил одржан говор на војводите пред селаните во селското училиште, недоразбирањето било надминато. Во борбите за ослободување на Костурско-турската војска, четата на Чакаларов дала голем придонес и во многу населени места во Егејска Македонија, каде македонските борци влегувале пред грчката војска. Во градот Костур, здружените чети под раководство на Чакаларов влегле заедно со грчката војска, до вчерашен непријател на организацијата. Искусниот македонски револуционер ја пречувствувал недовербата кај грчката војска од присуство на македонски комити во ослободените населени места во Егејска Македонија. И потери по нас да идат низ гори, и пред нас да трпнат душманите клети, но надежта наша пак чудо ќе стори. Во срцето наше ко сонце ќе свети. И Грција нека не затвара бесно, и нека ги граби и пцуе и гони паталците наше во кралството тесно, што плашливи само во крепате в зони. И нека ќе паднат пак прангите тешки. Засмејано сонце пак поле ќе злати, над урнати села, над пеплишта жешки, слободата сладка пак ќе ни се врати. Нервозата кај грчките војници се манифестирала на тој начин, што тие се почесто отворено изјавувале дека овој регион ќе потпадне во границите на Грција. Во една таква напрегната ситуација, Христо Силјанов и Иван Попов со неколку четници останале во костурските села, додека Чакаларов на 24. ноември 1912 година заминал за Солун, откаде имал намера да замине во Софија, за натамошни инструкции како понатаму да продолжи борбата. Чакаларов, кој имал долгогодишно искуство во борбите за ослободување на Македонија, уште во Првата Балканска војна, предчувствувал дека народната земја и се подготвувала поделба, а не ослободување и државност. Васил Чакаларов се надевал на сојузништво и помош од бугарската држава. Тоа бил став и на повеќе други македонски револуционери и дејци, кои спраќале повици до владата во Софија, во никој случај да не дозволи поделба на Македонија. По разочарувачкиот крај на Првата Балканска војна и по првата поделба на Македонија со Лондонскиот мировен договор, не спласнал духот на Васил Чакаларов. Тој во предвечерието на Втората Балканска војна решил повторно да се врати во Костурско. Со неколку свои соборци се вратил и агитирал меѓу населението да започне со вооружена борба сега против новите поробители. Тоа била грчката држава. Чакаларов го одликувала голема храброст. Меѓутоа, за жал и на населението во Македонија, меѓутоа и заради несогласувањето помеѓу балканските сојузници, доаѓа прво до заострување на односите помеѓу Србија и Грција од една страна и Бугарија од друга страна околу поделбата на Македонија. Тие што мислат дека Македонија ќе добие некој вид на автономија или ќе добие држава и кои што се приклучија на балканските војски, очигледно веќе почнале да сваќаат дека од тоа нема да има ништо. Најавите за почетокот на Втората Балканска војна, искусниот македонски револуционер ги дочекал со нова верба во скорешно ослободување на Македонија. Во април 1913 година, раководството на ВМРО во едни полувојни услови донело одлука четите на организацијата повторно да се активираат, особено во Македонија под српска и грчка власт. Дури тогаш на површина излегле непријателствата и непријателскиот однос и целата омраза на грчката држава кон Чакаларов и кон македонското револуционерно движење. Во екот на борбените дејствија од Втората Балканска меѓусојузничка војна, голем број на македонски револуционери, поранешни војводи и четници на ВМРО се вклучиле во редовите на бугарската војска, со надеж дека бугарската држава ќе го подпомогне ослободувањето на Македонија, без да се сомнева дека и владата во Софија има своја државна стратегија по македонското прашање, во која не влегувало создавањето на автономна или независна македонска држава, туку присоединување на македонската земја кон Бугарија. Во текот на Втората
Балканска војна, Чакаларов делува во југоисточниот дел на денешна Република Македонија. Тој ќе се судри со грчките и со српските сили околу во регионот на Богданци, Дојрани и Гевгелија. Ќе однесе неколку победи, ќе влезе во Гевгелија. Меѓутоа, по два дена, грците повторно се враќаат во овој град, во денешна Република Македонија. Меѓутоа, тоа не значи крај на делувањето на Чакаларов, кој заминал во југозападните делови на тогашна етничка и географска Македонија, каде што неколку пати се судира со веќе поранешните сојузници, со грчките војници. Во последните 10 дена на јуни, четата на Чакаларов самостојно влегла во Тиквешијата, во екот на борбите од Тиквешкото востание, каде наишла на голем број запалени и уништени села. Во јуни, тој дал поддршка на населението од Тиквешко за ослободување на Тиквешко од српската власт и после ова, така наречено Тиквешко востание, продолжил со својата чета од 64 борци кон неговиот роден крај. Движејки се веќе низ Алеринско, тие се чувствувале како малку по-ослободени, но во ова нивно движење преку Леринско кон Костурско, значи доживеале повторно едно предавство од некој од овчарите кои што најверојатно и предходните години веќе биле на некој начин или привлечени од грчката пропаганда. И така отпочнале жестоките битки на четата која што се движела кон Костурско. Поразите на бугарската војска станувале се поизвестни, а со тоа и со знанието дека Бугарија веќе нема да даде никаква евентуална помош за македонските четници. И покрај со знанието за откажувањето помош од бугарската војска, Васил Чакаларов наредил неговата чета да го продолжи самостојно својот поход кон внатрешноста на Македонија. Четата на Чакаларов неколкупати се судрила со грчката војска и андарти. Тој во тие судири покажува храброст, покажува енергичност, меѓутоа веќе позадината му е одсечена и на крај во еден жесток судир со грчката армија прво ќе биде ранет, еднаш па ќе биде уште еднаш потешко ранет. Тој останал со 9 борци. Значи, два пати бил ранет, на 2 јули бил ранет кај Чеган, во битката кај Чеган. Бил ранет на левата страна, над срцето. Потоа за неколку дена бил ранет и во ногата. Воделе една голема битка кај еден мост, или за продолжување на тој пат. Но кулминација на оваа нивна борба со грчките војски достигнале кај местноста Лакото. На 9 јули 1913 година, кај местноста Лакото, започнала жестока пресметка помеѓу Чакаларов и соборците и грчката војска и жандармерија, која во потрагата по страшниот војвода била мобилизирана од гарнизоните од Воден, Острово, Лерин и Костур. Во битката кај Лакото, толку жестоко биле обколени и нападнати од грчките војски, што Чакаларов, залегнат во еден ендек, веќе не можел да се извлече жив од тука. И кога видел дека му доаѓа крајот, се исправил со последните сили, го кренал својот пиштол Маузер и толку прецизно стрелал и паднале неколку грчки војници од куршумите од неговиот пиштол. Тоа било една страшно потресна слика, опишана е дури и од грчка страна, нели, од учесниците во оваа битка, како тој целиот бил окрвавен, иако пред отпочнувањето на битката еден од неговите соборци му ги преврзал раните кај студената вода и така натака, но веќе крајот бил извесен.
Во последните мигови, во последната битка која што за жал Чакаларов не можел да ја добие, еден грчки војник многу драматично ја опишал таа битка, опишувајќи го Чакаларов како еден бесстрашен борец за слободата на Македонија и дека со неговото убиство конечно грчката држава отстранила еден многу моќен непријател и еден столб на македонската револуционерна борба во Коструско. Последните мигови од животот на Васил Чакаларов вака ги опишал атинскиот весник Емброс. Тој стрелаше дури и премален. Неговите куршуми не го лажеа. Лежат пред него левент јунаци, наши војници. Се искомандува напред и следеше залп. Чакаларов се занише и падна. 5-6 војници и андарти се спуштија кон паднатото тело со радосен викот. Тој се размрда неочекувано. На почеток се издигна неговата окрвавена глава, покриена со убава бујна кадрава коса. Подоцна се издигне и телото, и откако се фати за блиското дрво до него, се исправи. Така Чакаларов навистина беше многу страшен. Придојдените се запреа за момент, но за миг тој затрепери, се заниша, падна и не се помрдна повеќе. Грчките војници ќе го ликвидираат, меѓутоа тука ќе направат една голема суровост, ќе му отсечат главата, ќе набијат на кол и ќе носат во Лерин и ќе викаат нема Чакаларов, нема Македонија. Предводникот на оваа грчка чета со својот нож му ја отсекол главата на Чакаларов и тоа му било како едно реванширање на еден предходен нивни судир, уште од 1905 година. Отсечената глава била прибрана од грчките војски, телото било третирано на најнехуман начин, значи изгазено тука на лице место. Делот, неговите четници биле заробени од грците, биле извадени пред суд, дури и многу цинично биле предочувани два бајонети од Маузер како доказ дека окрвавени, нели бајонети, како доказ дека тоа е крвта на грчките војници, што всушност било, нели, обратно. Српските офицери протестирале на таквиот однос на грчките војници и на крај главата на Чакаларов ќе биде дадена на екзархистите со цел да биде погребана соодветно со православните обичаи. Сведоци на свирепиот чин биле неколку заробени четници од неговата чета, меѓу кои Илија Димушев и Васил Иванов. Група грчки андарти и локални гркомани од Лерин, во придружба на Зурли и Тапани, ја носеле главата на Чакаларов кон затворот. Заробените четници, соборци на Чакаларов, оделе заедно со колоната, која ја предводел еден грчки офицер на бел конј, командант на градот, додека пресечената глава на македонскиот војвода била набиена на кол и била носена низ леринските улици, со извиците. Го нема Чакаларов, нема Македонија. Го уништивме Чакаларов и заедно со него сите Чакаларовци. Според податоците од неговите соборци, но и од други сознанија, телото на Васил Чакаларов било погребано кај местноста Лакото, каде и загинал, додека неговата глава била погребана во дворот на црквата Свети Пантелемон во градот Лерин. На некој начин тој предчувствувал што може да му се случи, бидејќи на една средба со негов познаник во Серес, му рекол, вика, предчувствувам дека ова најверојатно ќе биде наша последна средба. Тоа и се случило и така завршува еден живот на еден храбар човек и на една контроверзна личност како што има македонската историја. Но македонскиот народ од Коструско го врежал во својата колективна меморија ликот на војводата Васил Чакаларов. Навистина, многу песни, многу легенди биле испеани за ликот на овој македонски коструски војвода. Тој е еден од најопеаните личности во поновата македонска историја во Коструско-Леринскиот регион. Уште во времето кога активно се борел Васил Чакаларов во својот роден крај,
па дури и не само за него, туку и за неговата сестра Зоја, биле испејани песни од народот. Христо Силјанов забележал дека и влашките дечиња, мали дечиња, и после 9-10 години од кога била испејана една песна за Чакаларов, значи дечињата ја пееле на влашки јазик. И тоа доволно кажува дека, нели, сета таа слика која што е преточена во народното творештво за не само за Васил Чакаларов, туку и за неговото пошироко семејство, значи се пренесувала низ устната традиција на народот. Со загинувањето на Васил Чакаларов, македонскиот народ во Костурско и Леринско загубил револуционер и борец кој го штител овој дел од Македонија од грчката пропаганда. Грчката влада со леснување дочекала веста за погибијата на Чакаларов, затоа што и биле отворени вратите за непречено действување во Егејска Македонија и незино грцизирање. Без разлика какви се тврдењата на разни соседни историографии за тоа за што се залагал Чакаларов, каква била неговата револуционерна активност, факт е, а тоа го покажуваат и историските факти, дека овој македонски револуционер до крајот на својот живот ја носел во себе идејата за создавање на автономна, односно на независна македонска држава. Во иднина светла, во иднина нова, татковина наша и родино клета. Што мов дека златни ке зазвучат слова, во чудесни ружи ке расцутиш сета. Во чест на војводата, македонците му испеале повеќе песни, меѓу кои најпозната е... Share.